Pozdrav do site. Dneska sakam da posporam, pošto mu vetiv na една венелини на Красимир, му заборив как му беше през името, само дека ќе му објаснам околу објектот наречен Краставица во Варна, демек што бил. Овдека на слика, еве што сум напишал, значи што архитект ќе беше ова, дали бил пијан кој го конструирал овој објект, ја направил зградава ко права Краставица. Значи тоа Краставица сум го напишал со големи букви и секој средно интелигентен човек, значи, би разбрал дека јас овој објект го познавам. И се овде кодма, еве рипа овој Красимир Иванов, колку си прост, този блок е близо до моја, а за твоја информација се води за еден од најкрасивите, овона и добро. И се, овде кај почнал да се заебам, знаме, тој архитектот бил пијан, се Лучезар досаја нешто, ќе го откачуме малце. И се овде кај почнам да се заебам, разбираш. И сега, ево, овдека на заебанција пишувам дека е во Варна. А Красимир па после 11 часа ни пишува. Меѓутоа тука се залетува венелин. И венелин по својот обичај и почнува да му убедува дека е во дека тој објект е во Бургас, а не бил во Варна. И сега тука почнува еден мајтап со венелин, кај што венелин почнува, вика повика го Јохан Цолов ми наделчо да видим как ќе се изложиш пред тях. Ја му вика, мајде се обложиме, по 100 евра. Сега што е проблемот? Овдека проблемот кај овие бугари е што они само пишуваат, не читаат. Значи, толку се... проблемот е во тоа што не разбира дека овде кај ја го нагласувам ова Краставица. Значи, чим го нагласувам, овој објект се нарекува Краставица, една прекрасна зграда во Бургас, мислам, и ја знам, ја многу поводам на него што вие ја знаат, мислам, и самиот венелин и овој Красимир. Е, са, овој венелин е толку наивен, значи, да веќе наседнува на таа финта, меѓутоа не чита она што ја пишувам, разбираш. Мислам, он само чита. Он само чита. Овој, пардон, он само пишува, само пишува. Значи, еве, ми вика да го повикувам Јохан, да го повикувам Неделчо, да ова Демекон Билваков, а нигде не чита, еве пример овдека. Тања, тој блок е одма до морска градина од Варна. На 130 км метра. Значи, он само пишува, само пишува, не гледа колку е наивен. Ево, пак повторно овдека му пишувам. Он или е пијан, или еве нешто не разбира. Значи, еве се овде како повикува и Краси и да објасни каде се намира блока Краставица. И са, пак венелин и терпеа сприсе, бе човек ставај за подсмев, мислам. Са, не знам кој ставај за подсмев. Бе. И са е овдека повторно му пишам по трети, четврти, пети пат, не знам и кој. Венелин, джабе се не етиш, ти рекол објекти одма до морската градина во Варна на околу 130-140 км со мали букви, а метра со големи букви. Значи, он не гледа, он не чита, он е не како да кажам, мислам. Еве го сега тука исто се приклучува и Красимир Иванов, значи. Красимир Иванов вели, зошто спориш кога со очите не си виждел овој објект? Блока е во Бургас, значи, и сега почнува да и веќе мене тоа е смешно, почнува да цело време суштот ми е смешно, ти се мајтапам со овие наивци. И им кажам дека се многу наивни ебате. И сега Красимир почна да ме објаснува дека во Бургас биле најдолгите блокови. И овде како прашувам колку години има? 37. Значи он 37 години има и
значи кога е роден, значи роден е таму некаде која 70 како ќе дое 79-та година отлика. Значи еве сега имат ли значение годините? Па нормално дека имаат, мислам, меса. Он пак си продолжува со некоја своја филозофија. И сега пак ми објаснува дека има и Краставица 2, некоја, која што исто ја знам дека има и Краставица 2. И сега овдека јасно му пишувам, викам, пошто касно беше у ноќта, мислам, викам, ајде Красимир, добро, сега мрзам ја те објаснувам, ама утре ќе ти направам спот, ој, ќе ти направам клип за Краставица, ева те, разбираш. И е, он ќе чека со радост тој клип, и за да го почека со радост, еве сега ќе му објаснам. Е, са овде сега овој некој Иван Иванов, кој што неа сваќа суштината на целиот проблем. И затоа него... Меѓутоа, овие двајца ми се многу интересни како наивци. Значи, како прво, они не се луѓе без никакво чувство за хумор. Значи, ако веќе јас овде, ка со големи букви сум напишал, значи дека тој што бил пијан, значи ја направил зградата како Краставица. Јас веќе им давам до знање на нив дека јас тој објект го знам. А што е најтрагично? Тој објект за прв пат ја во Бугарија, пример, со, на море, во Бургас, ја му тидено, са не ми текна, мислам, 70 или 71 година. Значи, и, уште тогаш постоеше тој објект. И ние бевме сместени ке едни наши пријатели во комплекс Толбухин. Сега не знам како се викаше, го заборих денеска како се викаше, во тоа време се викаше комплекс Толбухин во блок 38. Тоа беа блокови, еден многу убав дел од Бургас, значи со поглед према морето, значи на плажа ние одевме пешки, мислам, буквално имаше една улица во тоа време, Калдарма беше, значи оно од коцки направено. И сега често кога одевме на кај град, имаше автобус број 2, мислам, во тоа време идеше за квартал Толбухин, единица идеше за квартал Победа и така. И меѓутоа ние за да, ете така, за да се прошетавме, идевме пешки до центарот на Софија. До центарот на Бургас, обично таму. Така. Е, сега моравме тука да поминеме поред објектот Краставица. Спроти него сеќам дека имаше еден здравствен дом, имаше семафор, еден булевар широк беше, тоа е со улици, мислам, со едносмерни улици. От тука имаше една улича и по тоа улича се идеше до една, као едно главно шеталиште во Бургас, кој што беше затворена улицата. Значи, после 10 часот са бајле, улицата се затвараше и тоа стануваше шеталиште за туристи. Така да на овие двајца овдека наивци, кои што, кој прво, не се ни доволно интелигентни да разбират ја што пишувам, ако второ, кој не се ни, нема ни воопшто смисла за хумор, уште еднаш им нагласувам, дека они уште пред да бидат во план за да дојдат на оваа земја, значи на оваа планета земја, значи кога и Красимир и овој Венелин биле уташаците на татковците им нивни, јас овој објект го знам. А по чиста случајност сима во тоа време кога деца симав она детска љубов од таму една, од токму од тој блок. И имам легувано во тој блок, мислам, идевме кај незе, меѓутоа таа љубов остана се она на само на љубов, на симпатија, на допишување, пошто во тоа време 75-та, 6-та или која беше, сега не ми текно, јас сум заборал више, немаше интернет и немаше фейсбуци и вакви глупости за да можеш те редовно да контактираш кога сега. А и плюс тоа, со еден член од групата, ја веќе уште пред самото пишување, значи им нагласив, еве сликава одека ќе постирам, нормално ликот го покрив за да нема проблеми и са, и му објаснувам на тој лик, значи во 23 и 16 часа му пишам
Тая сграда се нарекува Краставица и в Бургас. Оттамо имав и момичка, ако имав 15-16 години, още кога Красимир не бил ни роден. Само се майтапам со него. Много убава сграда е. И са профилот ми вели, разбрах майтапати. Значи, овие двајца, на кои што им ветив дека ќе им направам клип, еве ја моето ветување го исполнив. И им направив клип. И им направив клип и со клипов, они ако не разберат дека се наивни и дека се неписмени за мене, тогаш веќе инаков начин како да им објаснам, не знам. Нема. Друг начин нема. Мислам, а ако сакаат за да се уверат, можат и слики да им пратам, конкретно од град Бургас, од тој период. Е, за сега толку не би сакал повеќе да досадјам, бидете ми живи и здрави. И уште еднаш на Красимир и на овој Венелин има гласвам дека кај мене нема ништо случајно, мислам, све е однапред промислено за да биде реализирано, мислам. Ако ви напоменувам уште еднаш, е по трет пат, веќе и сам сум досаден, знам дека сум досаден. Ако вие не ја сватите суштината на оваа реченица и ја направил зградата како Краставица, значи вие интелектот ваш вие испод на минимум. Пошто гледате дека тука Краставица сум нагласил со големи букви, значи мислам каде вие моите на расудување. Меѓутоа е тоа си е ваше. Ај бидете живи, здрави, поздравени и ќе се слушнеме во некоја друга ваква заебанција.